Zdravo, ja sam Nataša Pecanova I na ovog dnešnjata MUFFIN konferencije zajedno sa mojom kolega Branko Arnaudovski će prezentirati na temata Data Streaming Design in Scala. Na ova prezentacija će možete da se zapoznajete sa generalnite principi na streaming procesiranje na Big Data v Scala. Prezentacijata će se sastoji od dva dela, po prviot del ќе ги обработиме најчестите и те познатите алатки и библиотеки за работа со стриминг во Scala, со главен фокус на АКА стриминг алатката. Вториот дел, практичен дел, ќе го објасни мојот колега Бранко. Здраво, јас сум Бранко Арнаудовски и заедно со мојата колешка Наташа Пецанова ќе зборуваме за Data Streaming Design in Scala. Во оваа презентација ќе се запознаеме со конкретен пример на Data Streaming со помош на АКА алатката, која ни служи од огромен сет на податоци, како на пример Twitter feed, да излечеме корисна информација за тоа кои корисници во моментот кои зборуваат или твитаат за MUFFIN Conference. Се гледаме на MUFFIN Conference во Скопје.